Од 90 дуални паралелки во средното образование во државата и 9 во источниот регион, во Штип не е евидентирана ниту една. Локалните власти со решение состојбата да се надмине. Користење на фондови, но и друг начин на стимулирање на учениците е во фаза на интензивна разработка, особено кога во прашање е текстилот. Во следна фаза, во нареден период, размислуваме и за нови програми, училишни програми, но исто така и за стимулирање на друг начин на учениците кои што потенцијално би го одбрале ова училиште за да се стекнат со соодветно знаење. Дефинитивно во соработка со Министерството за образование мора да се направи еден таков исчекор за да се мотивираат пред се и компаниите и учениците. Анимирањето на учениците за вклучување во дуалното образование е базична интенција на ресорното министерство, со цел зголемување на дуалните паралелки во средните стручни училишта. Со стипендии и користење на постојните фондови, резултатите се на претек. Од 11 веќе имаме 90 стручни паралелки што се отворени со цел и во таа анкета е зголемен интересот за запишување во тие паралелки. Како стимулација се спомна финансиската подршка на учениците. 3500 денари по ученик е една од ваквите мерки. Мотивација сега за тие ученици кои ќе почнат на дуално образование веќе имат, бидејќи ќе им Министерство за образование и наука нормално тоа подобро и за мене кој ќе го кажува, но само да го потсетим дека по 3500 денари за секој ученик што ќе биде во дуалното образование, што значи една мотивација. Во меѓувреме, во соседните општини се превземаат низа од мерки за анимирање на основците за нивно вклучување во дуалното образование. Затоа во соработка со Министерството за образование прво треба да им овозможиме подобри услови, пошто имаме интернат таму, кој што е сега веќе реновиран, за да се среди и останатиот дел од ветеринарно-земјоделското училиште, за да можеме да привлечеме поголем број на ученици да се вратат. Неколку пати досега сме разговарале, секоја општина си има своји струки односно во делот на образованието, своји потреби кај приватниот сектор, кај своите капацитети и сметам дека само со еден ваков начин, помеѓу овие активно вклучени чинители, можеме да го подобриме, односно се зголеми бројот во стручните паралелки. Стопанството, едногласни се денешните учесници на трибината во Штип на која се разгледаа состојбите во средното стручно образование, е битен фактор во надградба на дуалното образование. Па ние во Македонија веќе имаме неколку успешни приказни на тоа поле, така да само тоа треба да го прошириме на целото стопанство. Да не биде само пример, туку да биде нормално дуално образование во Република Северна Македонија. Од постојните 5 средни училишта во Штип, 2 се во директна конекција со стопанството. ЕМУЦ Колен Ехтенин и средното текстил на Димитар Мирашчиев, каде на образбата ја стекнуваат над 1000 ученици.